Еве, повелете на што присуствуваме денеска. Јас сум Филип Иванов. Денес ќе го претставувам планот за управување со отпад за источен и североисточен регион. Кои се компонентите, кои се плановите, акциите, активностите, инвестициите и со што треба тој да резултира. Вакви работилници денес се најавени во повеќе градови, дали истовремено е секаде или? Да, не истовремено, значи, секоја недела имаме два до три вакви настани во кои што го претставуваме планот во сите засегнати општини, а тоа се 17 општини од источен и североисточен регион и Свети Николе како 18-та општина. Што би било крајното очекување од овие? Крајното очекување е изградба на регионален центар за управување со отпад во Свети Николе и воспоставување на трансфер станици, онака како што предвидува планот. За жал, тие активности доцнат заради тоа што тендерите за изградба на регионалната депонија во Свети Николе два пати беше поништен заради лоши понуди. Благодарам. Ви благодарам.